Диагноза со две непознати. Тоа е всушност диагноза која докторот од секундарна или терцијална заштита не може да ја прочита заради несоодветно евидентирање на истата од страна на службено лице. Тоа е диагноза која не може ни самиот повторно да ја прочита оне што ја напиша. Со воведување на електронскиот систем за закажување пациенти интервенции, мој термин, се намалува административната работа на лекарите и значително се редуцира бројот на вратени пациенти поради погрешни упати рецепти, лошо евидентирани диагнози, погрешни или невалидни факсимили на специјалисти и погрешно прочитани генерики на лекови. Проект на Влада на Република Македонија.